Од изопроизводителите од Кочанскиот крај речиси се на работна екзистенција поради високите трошоци. За околу 30 декари потребно е да се вложи најмалку 4000 евра, вели Петре Димитров од село Чешиново, кој продава повеќе видови урис, граф и леќа на Штипскиот пазар. По производството пак вели проблемот и во продажбата, оти треба да се плати патот и тизгата. Оризо, јас ќе ти кажам, имам 35 декара ориз, па сега кога рачунаш негде околу 150 евра на декар ориз, тоа колку ќе биде? Околу 4000 евра на 30 декара, јас треба да дам 4000 евра. Ако се смета, речеме, комбаја стоја 1600 динара жетвата, имаме тамо ка препарати за прскање на декаро по 2000 арки мора да дадеш, па ѓубре даеш 3000 арки, па семе да дадеш 120 динара да купеш семе убаво, нафта ше 700 кила да купеш, па да го и да го избиеш оризо бирање таа 4-5 динара. Рендамано е многу слаб, овој е оризо што го земаме, овој нема тука крш никаку во него, тоа е се зима елитата, само се зима од оризо, оно се фрла ориз и тоа е тоа. Согласно со ова, растат и цените. Ако денес купите килограм ориз по една цена, не значи дека истата ќе остане и следната седмица, туку веројатно ќе биде повисока и за 10 до 20 динари. Димитров вели се поскапува нагло, па и цените ги коригираат како што се случува поскапувањето. Цената оризо сега моментално преодна цената, сека недела има преодна цена. Значи, како иде поскапувањето од државата, од фирмите, од самопослугите, и тие работи, и ние се према тоа колегираме. Затоа што струјата, биарината на оризо, биарината на оризо, да речеме, 4 до 5 денара. Ако ти иде се у Чешиново да земеш на ситно ориз, 75 динара оризо. А ние го тама тука даваме 80 денара, е сега, вике, качиме го и 90 денара. Имаме тезги за плаќање, поушал имаме за плаќање, значи, двете тезги ја дам 100 евра по ушал. Нафта треба да дам за 4-те пати, да дам 2-3 нафта и таа работа. Е, сега повеќе производи. Значи, оризо е 90 денара. Без крш, оригинал. Кршо е, тоа е кршен ориз, може да го снимаш. Е 50 динара, бобо 170 динара, плиткаро, бубреко е 160 динара и валавката или сите јогра е 130 динара. Леќа имаме 140 динара, интегрално рис имаме 90 динара. За да се преживее мора многу да се работи, заклучува Димитров. Земјоделец не може да преживее само со одгледување на култура, вели тој, туку мора да работи повеќе и да одгледува и нешто друго. Е сега, како треба да се преживее? Па мора да се преживее на тај начин, мора многу да работеш, па да имаш и други работи, дополнителни. Јас сам земјоделец, произведувам све. За мене имам лизенце, имам кокошке, имам свиње, за мене лично. Е, тоа не нас спасува малку. Оризопроизводителите од овој крај се разочарани од однесувањето на надлежните кон нив и нивниот труд. Своето незадоволство тие неколку пати го искажаа на протести, но и покрај тоа ситуацијата се нема подобрена.